Од истото место каде што пред 15 месеци опозиционерите ги најавија своите оставки, денеска го официализираат враќањето во собранието. Велат договорот од Пржино е гаранцијата што ја барале за фери демократски избори, но само и единствено доколку тој докрај се спочитува и спроведат. Порачаа дека првиот тест е на 15 септември, а доколку специјалниот јавен обвинител не се избере, тогаш договорот е невалиден, а сега само продолжува со бомбите. Сите опции, како и таа за повторно напуштање на законодавниот дом, се во игра. Првата обврска е специјален обвинител до 15 септември. Мора да се реализира. Во спротивно договорот нема да биде валиден. Материјалите што ги поседуваме од прислушувањето на власта нема да имаме кому да предадеме и ќе мораме да продолжиме да ги споделуваме со јавноста. Нема да има нови Палома договори. Заев потенцираше, опозицијата нема да се појави на уште едни, како што рече, нелегитимни избори. Ако не биде исполнет договорот до крај, овој договор за нас е невалиден. На нови криминални избори, зарем треба социјалдемократскиот сојуз и опозицијата да учествува? Секако, најважната работа за нас е во целиот овој период до изборите да се вратат во нормала институциите на системот. Колегите од мнозинството ги пречекаа со фалби за тоа колку сработиле во нивно отсутство, но и со порака дека очекуваат конечно опозицијата да си ја научи лекцијата, како што велат дека не може да земаат плата без работа. Им ги набројаат таксативно сите закони кои ги донесоа во нивно отсутство, вклучувајќи ги и оние кои ги сменија под притисок на јавноста. Од пратеничката група на ВМРО-ДПМНЕ тврдат оставките не биле констатирани заради стабилноста на државата и државни интереси. Секоја блокада оди единствено на штета на државата и на нејзините граѓани. Оправдување за неработа, за незаинтересираност, за неодговорност нема и не може да има. Слична порака стаса денески од премиерот Груевски. 15 месеци зимава плата без заработа. Доста беше. Нема у Македонија човек што тоа може да го добие. Тоа се дека почна си ја заработуваат плата. Опозицијата по изборите во 2014-тата не влезе во законодавниот дом, а изборите ги прогласи за системска кражба. Поднесоа оставки кои власта не ги констатираше, а собранискиот спикер ја прекина седницата. Мнозинството отвори процедура за одземање на мандатите согласно 6-месечно отсутство, но и таа процедура остана да виси во воздух и не ја истираа докрај. Според договорот од Пржино, пред народните избраници ќе се најде се што ќе се договори во работната група под покровителство на белгискиот експерт Питер Ван Хауте.